Почитувани, Филипче нема легитимитет и кредибилитет да говори за здравствениот систем. Кога Филипче зборува за здравството, граѓаните се сеќаваат на модуларната болница во Тетово и на 14 живо изгорени граѓани, на кои наместо да им се продолжи животот, на истите прерано им заврши поради немање на минимум технички спецификации кои Филипче не ги испорачал. Кога Филипче зборува за здравството, на граѓаните им текнува на погромот во ковид кризата, кога Македонија беше меѓу првите со најголема смртност по глава на жител. Кога Филипче зборува за здравството, не потсетува и на провизиите кои сакаше да ги заработи преку стабри вакцините, преку фирма која се занимаваше со продажба на тропски овошје. Кога Филипче зборува за здравството, тој говори за аферата крвави тендери, кога со сила го туркаше проектот за набавка на тестови и реагенси за крвни анализи вреден 35 милиони евра. Затоа, Филипче е последниот кој треба да говори за начинот на тоа како треба да се води здравствениот систем.